Уште не се појавил, а грипот во Штип и регионот внесе паника. Во однос на лани потрошени се двојно повеќе вакцини. За илустрација, за помалку од 3 часа се преполовија половина од ново пристигнатите 300 комерцијални вакцини против сезонски грип во Штипскиот центар за јавно здравје. Немаше вакцини. Сега ми речеа дека ќе дошле и дојде да се вакцинира. Во исто време тече и таканареченото бесплатно вакцинирање. Вакцинирам се, за тоа чекам. За вакцина чекам. Во 1 саат имам закажано. Заклучно со денес, 1100 штипјани се вакцинирале само со таканаречена комерцијална вакцина и овде вакцините се речиси потрошени. Сѐ уште има вакцини за старите лица чија пензија е под просечната и со упат од матичен лекар имаат закажано термин за вакцинирање. Надлежните од Центарот за јавно здравје не ја исклучуваат можноста, доколку интересот за вакцинирање против сезонскиот грип сѐ уште е голем, да набават трет по ред контингент на комерцијални вакцини. Инаку, лани во Штип беа потрошени 800 вакцини против сезонски грип, а вкупно 1200 на ниво на регион.